Заедно со секторот за образование од општина Куманово пред минатата година направивме едно истражување кое е публицирано, каде што целта ни беше да истражиме колку дечиња инклузивни се водат, тоест дечиња со посебни образовни потреби, ученици во нашата општина се водат како такви. Истражувањето го вршевме согледувајќи литература која ни е достапна, документација по училиштата и пријавување од стручните тимови. Дојдовме до една фрапантна бројка од 280 ученици на ниво на градот, кои се водат, училиштата сами ги пријавија како ученици со посебни образовни потреби. Меѓутоа, подоцна, анализирајќи ги податоците, што тоа пријавиле училиштата, дојдовме до заклучок дека тука спаѓаат и дечињата кои имаат пореметување во говор, кое е минливо, можеби, и се едноставно поминува и не може да се стават во група на дечиња со посебни образовни потреби, а таквата категоризација, причината за таква категоризација што беа пријавени од стручните тимови е затоа што не се комплетирани тимовите во сите училишта во општината, тоест има мал број на дефектолози, па стручните лица така сметале дека ги ставаат во таа група. Подоцна заклучивме дека е помал број на децата со посебни образовни потреби, некои 20% од нив имаат наод и мислење од комисија за категоризација, додека 70% од нив немаат наод и мислење од комисија за категоризација. Меѓутоа, како и да е, не е мал бројот, ние сме голема општина, имаме голем број на ученици и мораме да потенцираме дека потреба од дефектолози, специјални едукатори, рехабилитатори или евентуално персонални педагошки асистенти кои би се вклучиле во образовниот процес.